v Reneze Vicovi. Некоја жена садила тикви. И ка садила тикви, фане семката, протрла од путката и ја посади. Арно, ама гледал ја некој овчар. И доли ја пита, вика, гледам те цело време, вика. Садиш тикви, вика, семката протрлаш, зашо така правиш? Вика, протрлувам семката, вика. За да... тиквите да се големи кат моја газ, вика, тако, вика, от путката да се сочни кат неја. И овчара, вика, протрле ми, вика, на мен от куро, да има баре мрачки големи. Друг вид, два кура на минус 20 гледали порно. И еден од друзей му вика, ајде додека си станал, иди донеси, една чеша вода, от јас се вкукалих. А тој па му одговара, вика, ти па шо че правиш, вика, подрави се од седење цал ден.